Në Agostinar u promovua një lëvizje re, e cila titullohet lëvizje për ndryshime progresive. Në fakt, kjo lëvizje vjen me njëherë ose në bazë të iniciativës për Kumanovën thonë, një iniciativë me të cilën kryetari aktual i komunës Kumanovës fitoi zgjedhjet e fundit lokale. Kjo lëvizje tani më është e fshtrirë në disa qytete të vendit, ndërkohë që pretendon të përfshijë të gjithë Republikën e Maqedonisë së Veriut, mbase edhe me një shenjë politike për të garuar në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, qofshin apo ato lokale. Në krye të saj, padyshim që krye negociatori ose le të themi ai që ka iniciuar këtë lëvizje është zoti Maksim Dimitrievski, kryetari i komunës së Kumanovës, i cili sonte ka qëndruar në Agostivar për të promovuar këtë lëvizje siç thash dhe në qytetin tonë, dhe sonte është në studion e lajmeve këtu në televizionin Globi për të folur për këtë lëvizje, por edhe për atë çfarë ndodh në skenën politike në vendin tonë. Gospodine Dimitrievski, dobrodošli, čest da imamo naš gost. Dobro ve najdov, pozdrav do vas, blagodaram na pokanate i sjekako pozdrav na gledačte na vašta televizija. Така, во мојата најава, најавив тоа што имаме ново национално движење, го промовиравте вечерва и во гостиват. За какво движење станува збор? Па мала корекција, се работи за граѓанско, не за национално, туку за мултиетничко движење, кое што има за цел да креира едно реално остварливи политики, да даде нова понуда на политичката сцена, да земе учество на следните парламентарни избори и секако да ја побара довербата од граѓаните. А граѓаните на крајот се тие кои што ќе одлучат. Да, вечерва сме во Гостивар, веќе е формиран иницијативен одбор од неколку граѓани во Гостивар кои што ме поканија да дојдам да присуствувам на иницијативата за формирање на едно вакво граѓанско движење кое што во прва фаза би функционирало како еден тип на невладина организација, а подоцна би имало за цел да се фузира во рамки на формирањето на сеопштото граѓанско движење кое што би го формирале во септември со седиште во Скопје. Да, дали има политички капацитети кои се луѓето што се приклучени до сега и во поддржуваат? Значи, има голем број на заинтересирани граѓани, има луѓе кои што биле во политика, луѓе кои што се во политика, но и луѓе кои што немале доперни точки со политиката, но се истакнати во своите професии, како лекари, значи, универзитетски професори, дополнително една студентска авангарда, бизнисмени и голем број на обштествени дејци кои што доаѓаат од различен вид на политички партии, но најголем дел од самите заинтересирани се луѓе кои што никогаш не членувале во партии и дополнително се неопределени граѓани кои што никогаш немаат добиено шанса во нашето општество и во нашата држава. Пак сакам да потенцирам дека нашиот концепт врз и база на претходното искуство на учество на локалните избори во Куманово со Сдруженијето за наше Куманово или Перкумановен тон е граѓанско сдружение со еден мултиетнички концепт кој што има намера реално да ги прикаше работите во државата, да објасни за феноменот создавање на биетничка, а не мултиетничко општество и дефинитивно да дадеме шанса на сите етнички заедници во државата, бидејќи покрај македонскиот народ и сите останати етнички заедници кои што живеат во оваа држава, уживаат и треба да уживаат еднакви права и можности. За жал, ние зборуваме за мултиетницизмот, креирање на мултиетничко општество, а нам децата помеѓу македонскиот и албанскиот народ не се поделени уште во детска градинка, во основните, а да не зборувам во средните училишта. Единствено имате кохабитација или пак взаемно разбирање и мултиетницизам кој што функционира во парламентарните клупи помеѓу политичките субјекти и политичките репрезенти. Мислам дека тоа треба да го оставиме за себе. Тоа е едно лошо искуство и да се свртиме, поинаку да ги гледаме работите. Бидејќи вие не можете да доживеете интеграција во системот доколку првенствено не го познавате елементарно официјалниот јазик на државата и не се разбирате помеѓу себе. Денеска нашите млади на улица се разбираат, за жал, во многу чести и почести случаи на англиски јазик, а останатиот број на младите си заминуваат од државата поради високото ниво на корупција и тоа што секојдневно се случува, а влада е едно општо безредие и дополнително една здисаност од власт од страна на коалиционите партнери во власта, од кои што
еден дел во коалиционите партнери се моите поранешни сопартийци или дел на лидершипот од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и другиот дел, тоа се вечните учесници во власта, репрезентите од ДУИ, кои што на 23 години инокосно владеат со оваа држава и едноставно покажуваат супериорност и се докажуваат веќе јавно со многу потези дека никој ништо не може. А би сакало уште малце да останеме во движењето, кои би требало на кратки црти да бидат темелите на тие движења во градовите што се формираат моментално? Па ние формираме движење до сега во Куманово, Прилеп, потоа отидовме во Крушево, Кочани, Тетово, денеска сме во Гостивар, некаде до септември планираме да формираме уште 10-15 вакви движења низ цела држава и подоцна да го формираме и централното движење во Скопје. Дополнително идеологијата на која што се базираме всушност е Крушевскиот манифест и асномските корени на Македонија, видејќи тоа се основните постулати за самобитноста на Македонија, кои што за жал во континуитет години и години наназад се изгубија со честите отварање на уставот и сите оние промени и адаптации на секој по потреба како што му требаше. Сметам дека тоа време треба да се остави зад нас, да гледаме во евроатлантскиот и евроинтегративниот процес напред, но базиран врз база на взаемно неповредување помеѓу себе, бидејќи сепак интересот, главниот националниот интерес на државата е Македонија да биде стабилна држава, обкружена со стабилни држави кои што се неизедни реални партнери, кои што ќе ги остават своите територијални и други претензии зад себе во минатиот век, а ќе гледаме напред кон Европа. За да се гледа напред во Европа, ние мораме да отвараме уставот. Да бевте во ова можност вие да одлучивме што би направиле поинаку. Значи, во овој момент, според мене, отварањето на уставот е погрешно, затоа што сите овие предлози кои што дојдоа до државата, длабоки ги повредуваат чувствата на македонците и македонскиот народ. Видејќи сите тие предлози кои што дојдоа до нас, едноставно, како македонци, како македонска нација и народ се неприфатливи. Од друга страна, јас бидејќи живеам и работам и раководам со една мултиетничка општина, јас барам разбирање не само кај моите сограѓани албанци, туку и кај сите останати етнички заедници во однос на оваа прашање, бидејќи со ваквите наметнувања на вакви ставови се гази по македонското национално чувство, национален идентитет. Видете, ако зборуваме за една паралела, да направиме помеѓу македонскиот и албанскиот народ, ако дојде некој да ви го негира јазикот, културата и историјата, мислам дека не постои цена која што би ја платиле и да членувате во било која организација доколку треба да се откажете од тоа за што се залагале вашите моментално со отварање на уставот дека македонскиот идентитет и јазик се негират. Во уставните промени треба да се вклучат бугарите во нашиот устав. Значи, тоа пишува во декларациите кои што ги донесе бугарскиот парламент и ги носи во континуитет. Видите, вие треба да ставите, јас сметам дека има простор за бугарскиот народ во македонскиот устав, бидејќи, впрочем, сите се наброени, но мора да постои одреден реципроцитет. Во овој случај, народите кои што ние ги имаме наброено во нашиот устав, со репроцитет, значи нивните држави, од каде што ја влечат генезата на постоењето како народ, сушност ги имаат признаено и македонскиот народ и македонската држава во целост. Во овој случај со Бугарија не е така. Вие имате официјални ставови на официјална Софија, каде што го негираат директно на македонскиот народ, дека постои по Втората светска војна. Дополнително ја негираат македонската наука, македонскиот јазик, македонската етногенеза. Замислете што ви се случило ако вие прифатите дека тој истиот кој што ве негира од утре, до денеска ве негирал од Софија, од утре започнува да ве негира во матичната држава како граѓанин во Скопје или некој друг град на Македонија, каде што самиот ќе ви каже, па вие не постоите. Затоа тоа е неприфатливо и поради тоа се потребни одредени гаранции кои што ќе излезат токму од тој
парламент на Република Бугарија или дополнително, бидејќи самиот процес го тера Европската Унија, како што рекоа, францускиот предлог, во кој што официјална Франција вели дека тоа не е француски предлог, тоа е сеопшт предлог, додека пак други амбасадори од Европската Унија ви велат не, тоа е чист француски предлог, кој што треба да даде одредени гаранции на македонскиот народ. Видите, на Балканот ние сме мали народи, особено македонскиот народ. Нашата цела Европска Унија, токму поради вредностите кои што ги афирмира и прокламира Европската Унија за зачувување на вредностите на малите народи, под еднакви права и можности. Во овој случај... Но сепак гарант излегува Европската Унија, кога било кај нас или надворот, нашата држава, тие гарантираат на тоа што вие го барате, па и Соединетите Американски држави. Не верувате кај нив? Значи, не се работи овде за изјави, бидејќи изјавата не може да биде гаранција. Се знае што може да биде гаранција, официјално усвоен документ од страна на одредена институција, дали тоа се работи за Европски парламент или друго тело на Европска Унија, што се однесува до толкувањето на Соединетите Американски држави, само ќе ве навратам неколку месеци наназад, каде што помошник државниот секретар на Соединетите Американски држави во Стејт департментот рече дека овој проблем помеѓу Македонија и Бугарија е билатерален проблем, се однесува помеѓу двете држави и треба да се решава на билатерално ниво, додека Македонија треба да продолжи во евроинтегративниот процес. За жал, нашата политичка елита се реши да оди во Брисел, каде што на маса и беше ставен еден предлог кој што подоцна доби име француски, кој што во прва фаза председателот на државата смело велеше отфрлете го адхок, за да после 7 дена дојде еден нов модифициран сушност из предлог на дополнет со протокол, кој што го прифатија сите со консензус и на крајот председателот на државата рече да, и јас учествувам во изготвување на истиот, што е нонсенс и општо неприфатливо. Значи, нашите американски партнери дадоа насоки во делот на движењето на нашата надворешна политика, но нашата дипломатија потврли. Зошто? Затоа што вие началните позиции во нашата професионална дипломатија многу ретко имате на позицијата министер за надворешни работи или амбасадор, човек од политичка, тоест од дипломатска кариера, туку првенствено се работи за политички решенија на политички субјекти. Во нашата дипломатија се чуваше се и се што, па дури имаше и предлози членови на кабинети на одредени политичари и угостителски работници, само дипломирани студенти по други науки да отидат и да работат по дипломатско-конзуларните представништва. И ова беше фијаско на нашата државна дипломатија, која што час поскоро со деполитизација на системот мора да се коригира и да се исправи. Така, дали има можност сето ова што го кажувате јавно сега моментално да се преговара и да му се каже на Ковачевски, премиерот и председателот на СДСМ, кој што е ваш сограѓанин? Заев не е више во СДСМ, ни премиер на влада. Не, Заев е во СДСМ, но не е премиер. Ковачевски е актуелен, да, не е председател на СДСМ, но тој го донесе Ковачевски и му помогна да дојде на таа позиција. Јас имам разговарано на оваа тема во неколку наврати, може би не директно по бугарското прашање, но по многу други теми со Ковачевски сум немал прилика да разговарам директно на оваа тема, но овие мои предлози кои што, со кои што излегов и сметам дека може да се изнајде решение, всушност ги укажав и ги пренесов на најрелевантните амбасадори од државите земји членки на Европската Унија, кои што ми имаат посетено во последните некои месеци, неколку месеци, и ќе продолжам тоа да го правам и да апелирам да се изнајде решение за побрз добивање на побрз датум за отпочнување на преговори, бидејќи, водејќи се од изјавите на владата, ние до сега ги видовме и ги почувствуваме сите форми на изјави дадени од страна на владата, каде што се зборуваше за отпочнување, наводно отпочнување на преговори, па олеснуваве, па приближување кон преговорите и така натаму, но до ден денешен ние не слушнаваме отпочнување на преговори и секогаш постоеше некоја причина, а во друг случај,
доколку немате дополнителна гаранција, особено од арбитар, како што во овој случај ја презеде Европската Унија, улогата на арбитар или мултилатерална соработка, т.е. разговори по однос на оваа прашање, тогаш мора подиректно со одредени гаранции да се случи. Јас верувам на политичарите кои што доедоа од Европска Унија со одредени пораки, но дефинитивно мора да се донесат одредени документи официјални како гаранција, како би можело на одреден начин да се спушти нивото на незадоволство, особено кај македонскиот електорат во државата, бидејќи евидентно е дека македонецот од ден на ден се повеќе и повеќе се фрустрира со состојбата со која што се соочува во последните 30 години. Ние дојдоме во ситуација кај што се поголем и поголем број на македонци ни укажуваат и ни велат дека ние живееме како граѓани од втор ред во оваа собствена држава и се чувствуваат фрустрирани. А истото се чувствуваат и кај албанците. Значи, имало и албанци кои што реагирале до мене, но верувајте ми, секојдневни се вакви изјавите. И јас не се чувствувам среќен како политичар кога тоа го слушам. Кога ќе слушам некој мој сограѓанин дека се чувствува како во држава која што е водена од апартхејд. Затоа сметам дека час поскоро мора да се надминат со храбри потези ваквите проблеми, но дополнително и тие кои што ја водат оваа држава, кои што барале мандат од граѓаните да ја водат државата, ќе мора да бидат многу поискрени кон граѓаните и не смеат не само договорите за добро соседство и пријателство, туку и бизнис договорите да ги не ги кријат од очите на јавноста, бидејќи видите, ако сега од овој момент се вратиме наназад 4-5 години кога беше актуелен предлогот за пријателство и добрососедство со соседна Бугарија, всушност самиот беше скриен од очите на јавноста, прогласен за таен документ и денеска по неговото усвојување во парламентот 5 години подоцна да констатираме каде сме ние со соседна Бугарија, дали сме поблиску или сме подалеку. Тоа што Желју Желјев и Киро Глигоров врз база на пријателски односи го постигнаа за подобрување на односите помеѓу двете држави и помеѓу народите, всушност денеска е растурено. Вие кога одите во Бугарија, го слушате дневникот, таму се креира антимакедонско мислење. Овде кога ги слушате вестите во Македонија, всушност е обратно и дополнително тоа е отежнува работата. Потребни се храбри потези врз база на реципроцитет. Не можете да очекувате да ве почитувам доколку и вие не покажете елементарно почит. Чувство на почит. Така. Освен од СДСМ, не сте задоволни од ДУИ, тоа се гледа од вашите јавни настапи. Нели е логично, господине Димитриевски, да се има власт, дури сте дел од влада? Значи, не сум задоволен лично од ДУИ како ја практикува власта. ДУИ се однесува супериорно 23 години во оваа држава. И победува изборите. Видете, тие дојдоа на власт со пушка во раци. Так, влегува во собрание. Граѓани, албанци да имаат значи, добри услови за живење. ДУИ и моја, видете, ДУИ и моја политичка партија, ако не сум албанец, таа е регистрирана во Македонија и таа јас ја почитувам. Таму има прекрасни луѓе, но јас ви го кажувам односот на луѓето кои што ја менаџираат партијата. Видете, јас не сакам со мои пари како даночен обврзник да плачам Артан Груби да игра во скапиот кабинет фудбал. Јас не сакам со мои граѓански пари да плачам Алија Ахмети во државен кабинет да пее песни, бидејќи тоа не го прави никој. Но тоа е манифестација на апсолутна власт. Тоа е манифестација на здисаност на власт. И сметам дека граѓаните тоа ќе го казнат. Бидејќи граѓаните повеќе не се хранат со нешто што се хранеа до сега. Видете, додека тоа трае, се случува еден процес на трансформација на власт од војна, одиме во собрание, во ред, се подпишува рамковен договор, се носи одлука, се прави амнестија на сите учесници во војната и од тука натаму одиме, влегуваме во извршната власт, дополнително ја превземаме судската власт, јавна тајна е, која контролира, значи, судската власт, кој го контролира обвинителството. Се запоседнува власта и нормално одеднаш на ангро се шири корупцијата во државата и таа не бира политичка припадност. Затоа сметам дека час поскоро е и
во делот на електоратот кој што гласа за оваа политичка партија час поскоро да ги промени, бидејќи сметам дека во другите политички субјекти има доволно човечки и друг капацитет за да управуваат одговорно, совесно со оваа држава. Ова што во моментов се случува во Македонија, всушно се само совесност не. Каде има тоа вие да склучите договор во моје име за 1,2 милијарди долари, а при тоа да не ми информирате каде ги трошите моите пари и тоа да го прогласите како државна тајна или класифициран документ. Па што тоа всушност склучивте? Не беше став градите... само на ДУИ, беше став на владата. Видете, владата ја води ДУИ во оваа држава, премиер, всушност да го води во сенка, премиер во сенка е господинот Алија Ахмети. А реално сите останати се привезуци на ДУИ ништо повеќе. Почнувајќи значи од моите поранешни сопартици, дел од раководството на СДСМ кој што е приватизира оваа партија, направија акционерско друштво и ја прилагодија на нивните лични собствени потреби. Социјалдемократскиот сојуз беше државотворна партија која што е создаде независна Македонија заедно со иницијативите кои што постоја тогаш за создавање независна држава. Но недозволиво е да поминуваме низ еден процес и да ни кажуваат ќе потрошиме ваши 1 милиарда и 200, но тоа се класифицирани информации. А зашто ги трошите? Ќе градите нуклеарна централа, атомски силоси, одбранбени системи, па да криете од јавноста? Ќе градите пат? Пат кој што треба да поврзува неколку дестинации? А вие вчера во последното вашо интервју, телевизиско интервју во друга национална телевизија, рековте дека тоа е, ако се гледа, не сцртите, се гради пат кој што го гради Стара Илирида, картата на Илирида. Вистина така мислите или тоа да мислам така? За политичко поентирање? Тоа не ми е за политичко. И не гледате дека придобивка има државата од тие коридори да се градат? Од секој коридор има државата придобивка. Од некој има повеќе, од некој има помалку. Но првенствено, кога правите еден стратешки проект, должни сте да ја вклучите јавност, да го видите јавниот, а и националниот интерес, кој што треба да го дадат првенствено експертите врз база на анализите. Каде тие 1 милиарда и 200 милиони евра кои што ќе се вложат, ќе ви се вратат или ќе бидат поефективни и поефикасни за самата држава и за самите граѓани. Джабе ни е нам и да вложиме 5 милиарди во инфраструктура на одредени локации, ако граѓаните се заминуваат. За кого ги правиме тие автопати? Да правиме транзит само? Па ние првенствено нашиот национален интерес. Па заради тоа што ни немаме досега и заминуваат граѓани. Но да ви кажам, во однос на прашањето да за Илирида, значи јас не да мислам, погледнете ја картата, и погледнете го автопатот и ќе видите дека тоа е копи-пейст. А всушност јас вчера не употребив само мои зборови. Ќе ви го цитирам статусот на господинот Ахмети некаде на крајот на 21 година, кој што вели вака. Нема законски пречки за изградба на коридорите 8 и 10, оцени господинот Ахмети, националниот прстен, Тирана, Скопје, Приштина, многу скоро ќе биде реалност. Тоа се негови зборови. Националниот прстен на албанците, но потребно е да биде и националниот прстен на македонците. Не можете моноетнички, видите. И затоа е нешто, тоа е нешто што ги фрустрира македонците во целост во овој момент и не можеме да градиме така заеднички држава како што се поставуваат нештата, бидејќи господинот Ахмети треба да знае дека во оваа држава постојат и политичари кои што не му одат и не му играат по нотите кои што тој ги свири, кој ги компонира и тој ги диктира. Постои политичка елита и граѓани кои што размислуваат многу подолгорочно за интересот на оваа држава, отколку само за националниот интерес на поедини етнички заедници и групи. Тоа може би на вас ќе ви делува и ќе ви звучи од една страна како припадник на една етничка заедница погрешно, но од друга страна, со полно право, имам право да ги представувам сите граѓани кои од
од кои што ја имам добиено до вербата и од кои што ја барам во интерес на соживот, добрососедски односи и соодветен просперитет на Македонија како држава која што сака да гради реално мултиетничко општество, а не биетничко како што некој сака да го представи и прикаже, бидејќи во Гостивар и во Кумана они живеат само македонци и албанци, живеат и турци, и роми, и власи, и срби, и бугари на последниот попис, некаде 350. Да бидете, ако вие влегувате во влада и велите тоа е национален коридор, тогаш националниот коридор нека биде финансиран од сите три национални центри, а не само од Македонија. Затоа сметам дека самиот пристап со класифицирање на документите само нека почна да се градат, па ќе бидеме сведоци сите како што ќе се градат. Па видете, мислам дека ќе остане на маичката на Артан Груби само со бројот 8 таму, но ќе видиме. Завршуваме тука уште едно прашање последне. Знаеме како фраксите завршуваат во политичката сцена и вие излегувате од СДСМ. Не би сакал да употребувам збор дека лошо ќе завршуваат, но каде го гледате себе си после 5 години во политичката? Да ви кажам, прво, не сме фракција. Јас излеговте од СДСМ. Не сме фракција. Јас сум човек кој што никогаш не излезе од Социјалдемократскиот сојуз. Јас бев брутално избркан, не статутарно од Социјалдемократскиот сојуз. Веднаш по тоа, заедно со мојот тим, со една сериозна кампања, со една програма, излеговме на локалните избори и успеавме да се здобиеме со поддршката на граѓаните во Куманово, без разлика на нивната политичка, партичка, етничка, верска или било која друга припадност. И до ден денеска тоа е така и јавните анкети и сондажи тоа го потврдуваат. Зошто? Затоа што тоа што го вотуваме во однос на останатите, ние го реализираме. Јас ќе ви кажам, пред малку спомнавте, дека општината ви е задолжена. Куманово беше трета најзадолжена општина во Македонија. Денеска Куманово е една од најдобро финансиски и најстабилните финансиски општини во државата. Зошто? Затоа што работевме домаќински, ги прибравме средствата на општината од даноците и таксите, тоа што многу понеуспешно се менаџира во голем број на општини и дополнително ги зголемивме собствените приходи на општината. Денеска општина Куманово во овој момент реализира повеќе од 10 проекти само оваа недела, а на сметка има повеќе од 4,5 милиони евра. Како? Со домаќинско работење. Затоа ја добивме поддршката на граѓаните. Каде се гледам за 5,5 години? Тоа не знам, тоа треба граѓаните да го кажат. Мое, заедно со моите соработници, е да им понудиме на граѓаните концепт кој што од Македонија ќе направат само одржлива држава која што нема да зависи од останатите и ќе ги користи своите партнери за дополнителна поддршка која што ќе ја примаме, но и ќе ја даваме, но ќе бидеме сами на своето. Заедно и македонци, и албанци, и турци, и роми, но помалку ќе ги храниме граѓаните со корупција, а повеќе ќе им сервираме реална работа и реални проекти од кои што ќе почувствуваат бенефит. Так. Тоа ние го правиме во Куманово, бидејќи Куманово во овој момент е единствената општина во државата која што оваа тешка социоекономска криза обезбеди бесплатен автобуски превоз за сите свои граѓани и сите македонци, и сите албанци, и сите други припадници на етнички заедници ги користат истите, а најголемиот бенефит го има стопанството во кожарската и текстилната индустрија, бидејќи имаат огромни заштити по однос на транспортот на работниците, секое савајле и секое попладне. Так. Ви благодарам уште еднаш и освен тоа за корупцијата, би рекол дека да не ги храмине граѓаните и со национализам, што малце, помалце национализам да имаме. Беше вистина мило. Ви благодарам. Национализмот од секогаш бил составен дел на политиката на Балканот, но верувам дека народот е свесен и дека ќе се подоспести уште повеќе и нема да паѓа на пеење на песни, играње на фудбал по кабинети. Благодарам. Така. Мир, Зоња, везотријунјо, фалендрој да јувеч, дајте ткот, да ќе ишит башко ему акту на студио на телевизионет Глјоби, кој ми се дуар, мезотин Максим Димитриевски, кретари комуна со Кумановос и цили вјен мене Левизија, е цилја што чите тане пор, че си че да е тха, нга шта торим басе до отформо од партии политике ЕРМ Авандинтон, бете цилан
ai dhe të gjithë ata të cilët do t'i bashkangjiten do të jenë pjesëmarrës në zgjedhjet e ardhshme, qofshin ato lokale apo parlamentare në vendin tonë. Faleminderit edhe një herë, miru takofshim.